Прва победа на Еврофарм Работник и воопшто на македонска екипа во групна фаза од ЕХФ Купот, бидејќи, нели, Струмица имаше шест порази претходно. Совладавте еден незгоден тим, кој што добро котира и во СЕХА лигата и во европските купови. Вашите импресии после овој натпревар? Добро, секако дека Нексе беше фаворит пред натпреварот. Ние имавме недела дена од оној прв натпревар во Нашице добро да се спремиме и да пробаме да ги изненадиме тука. Знаевме дека ќе дојдат, можеби малку ќе не потценат, затоа што таму лесно во второто полувреме не совладаја. Анализиравме и нивната игра 7 на 6, значи нивните два пикери кои што кажав јас и на пресконференцијата, можеби се во моментот најдобар светски пар пикерски. Екипа која што со главите беше веќе во четвртфиналето, мисля дека ќе биде лесно, осум бодови и ќе се пласираат во четвртфиналето на ЕХФ. Мене ми е драго што сум дел од историјата. Ми е драго за нашиот клуб, за Еврофарм Работник, кој што, еве, е дел од историјата веќе македонска и европска, нели? И да им честитам на момците, да не заборавам, кои што денес стварно изгинаа на теренот, се придржуваа со мали исклучоци до договореното. Меѓутоа, во глобала сум задоволен, пред нас престои уште многу работа, за нас најглавно е она што следува, односно плейофот и натпреварите од домашното првенство, така да две недели, односно три недели до првиот натпревар со Хановер, ќе ги искористиме овие две недели малку да се подигниме, да се освежиме на физички план и да го дочекаме спремни плейофот. Наследивте еден веќе формиран тим. Сметате дека со овие играчи може да парирате и за да има тимот повисок дострел во Суперлигата, да биде конкурентен на Вардар, на Металург, на Па добро, мислам дека јас и пред да дојдам тука го познавав тимот на Еврофарм Работник и без разлика што некој друг го составуваше тимот, јас никогаш нема да барам алиби. Има добра група на играчи, значи имавме мал пех што Петровски ни се повреди, нели, Чурлевски и Пецаковски се надвор од стројот. Јас се надевам дека до вторник ќе ги имаме во тренажен процес и дека секој ден ќе имаме квалитетен тренинг за екипата да расте од ден во ден. Можам да кажам, без разлика што не сум ја составувал оваа екипа, Еврофарм Работник е покриен на секоја позиција со два исклучителни играчи, така да на нас е да работиме сите заедно, ние, раководството, играчите, и да стигнеме таму каде што во моментот мислам дека ни е местото.